Од тестовите број 8, 9 и 10 ќе разгледаме прашањето број 9 од четврт тематски тест. Од тестот 8 прашањето гласи: Како се однесуваат меѓу себе бочната плоштина М на конус и плоштината на неговата основа? Тој е одговорот, 5 поени носи, а како е дојдено до тој одговор? Еве како е дојдено. Тоа е мрежата на конусот. И мрежата на конусот е составена од кружен исечок и еден круг. М е плоштината на исечокот. Исечокот потсетува на триаголник. Плоштина на триаголник е страна по висина врз 2, а таа страна сега е еднаква со периметарот на кругот. Периметар на круг е 2пи по r. По S е генератрисата или изведницата. Со S се бележи. Значи, ќе имам 2пи по r по S врз 2. M еднакво на 2 со 2 се крати, остана пи по r по S. Така се определува плоштината на обвивката. М, бочната плоштина. Плоштина на круг, знаеме веќе, е пи по r на квадрат. Сега имаме како се однесуваат M спрема R. Ќе имам, за M заменувам пи по r по S, за B заменувам пи по r на квадрат. Пи со пи се крати, r со едно r во именителот се крати. Еве го кратењето, ми остана S врз R. Ќе запишам одговорот, тоа носи 5 поени. Девето прашање. Два конуси имаат еднакви висини. Дијаметарот на основата на едниот е 25 м. Како се однесуваат меѓу себе нивните волумени? Еве вака, имаме волумен на едниот пи по R1 на квадрат по h. Еве го тоа. Врз 3. Спрема или поделено со дропка, па ќе множам со реципрочната вредност и ќе имам 3 во броител, а во именител ќе имам пи по r на квадрат, R2 на квадрат по h врз 3. 3 со 3 се крати, пи со пи се крати, h со h се крати, бидејќи имаат еднакви висини. И понатаму добивам, во броител ми остана 1, во именител ми остана 4. И формула за волуменот на другиот. Одговор: V1 спрема V2 е 1 спрема 4. 5 поени носи тоа. Десети тест, девето прашање ќе го разгледаме сега. Со која од формулите, нудат повеќе формули, се пресметува плоштина на рамностран конус? Рамностран конус, еве ја неговата мрежа, е оној кај кој генератрисата е еднаква со дијаметарот, со два радиуси. Еве го тоа. Плоштина на конус почетна е B плус M. P е еднакво, B е кругот, плоштината на кругот, пи по r на квадрат. За M ќе добијам кружен исечок, периметарот, 2пи по r, по генератрисата врз 2. 2 со 2 се крати, исто како во претходниот случај, и останува пи по r по S. Меѓутоа, S ми е еднакво со 2R. Тоа ќе се доуреди, се добива 2пи, r по r е r на квадрат. Ќе заменам на местото од M тоа 2пи r на квадрат. Пред заграда ќе ми оди. Нема пред заграда, туку собирам слични мономи. Пи r на квадрат плус 2пи r на квадрат, тука коефициентот е единица, е 3пи r на квадрат. Тоа е формула за плоштина на рамностран конус. Од понудените е таа е точната формула ќе се запиши овде. Се добиваат 5 поени. 3πr на квадрат, 3πr на квадрат беше таа третата формула. И разгледавме сите три деветти прашања од тестовите 8, 9 и 10. Благодарам за вашето внимание.